Деновиве почна деталната реконструкција на блокот А во студентскиот дом Гоце Делчев, што се реализира согласно предвидената динамика, откако во ноември во употреба беше пуштен реновираниот блок Б, а веќе е изготвена и техничката документација за санација на блоковите В и Г, на кујната и партерното уредување. Стартот на градежните работи за санација на блокот А беа повод студентскиот дом да го посетат министерот за образование Абдулаки Мадеми и заменикот Спиро Ристовски. Пред неколку дена почна реконструкцијата на блок А, на целосна реконструкција. Вредноста е околу 1,5 милиони евра. Рок за изведба е 6 месеци. Од вчера Министерството за образование го објави јавниот повик за пријава на студентите со просек од 9,5 од трите најдобро рангирани универзитети во земјава, што значи од Дуким, Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово и Универзитетот Гоце Делчев од Штип, за искористување на можноста да остварат бесплатно патување во еден од четирите европски градови – Венеција, Париз, Рим или Барселона. Оваа мерка во декември од позицијата премиер ја објави председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. За сите студенти што имаат просек над 9,5 на првите три рангирани универзитети, државата ќе обезбеди бесплатно патување со авион и ќе го покрие целото патување, вклучувајќи го сместувањето, храната, авионскиот превоз и се останато што влегува во еден таков аранжман. На три дестинации за кои што проценивме дека се меѓу најатрактивните за патување на младите, тоа се Париз, Венеција, и Рим и Барселона, се извинувам, Париз, Венеција и Барселона. Ќе има две тури годишно. Едната ќе биде некаде во периодот мај-јуни, втората ќе биде во периодот некаде септември, најдосна почетокот на октомври. Информирајќи дека ова не се прави поради изборите, туку е согласно програмата на владата 2014-2018 година, а Адеми информира дека на 6 април ќе се знае која фирма ќе ги менува лифтовите во сите студентски домови во државата, што како процедура е предвидено да трае до крајот на годинава, до кога истите треба да се опремат и со комплетно нов мебел.